Дали купувате местни производи? Да. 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 Па да, често. Да. Не многу често, ама да. Па купуваме, али поретко. Поретко избегавате. Зошто избегавате? Е, па ради ова, топлинава, се расипува поврху. Дали се запознани со ризиците од салмонела? Да. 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 Па чистота. Чист миеме раце едно другото. Пазиме. Да. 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 А, не. Да. Сета. Дали сте имале некое лично искуство или пак познавате некој кој добил салмонела? Не. Мој пријател се зарази. Сега брзо. Па е, па не знам од каде. Али му беше тешко, 2-3 дена беше у болница. Не, само што од она што го знам, што сум го прочитал и што ми го кажале. Не. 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 Добро. Познавам вработен колега што имаше салмонела минатото лето. Ја добил пример. Па мислам дека беше за Великден и го немаше скоро месец дена и предпоставуваме сите, мада не сме многу блиски со него, дека од млечни производи, од јајца, например, дека од нешто такво сигурно добил, а и за летно време не е. Па да, можна и месо доколку конзумирал, ама летно време не препорачувам некои месни производи, млечни, така тешки, повеќе за зеленчук и овоше, некоја по така свежа храна. Так. Беше во средно, мислам дека го добив од тост. Мислам, да, повраќање, класични симптоми на салмонела. Конкретно не со салмонела, меѓутоа со тровање храна на некое ново место отворено за јадење. За не треба да им се верува да новите што се отворени, пошто хигиената не име како што треба. И генерално за месото, салмонела. За салмонелата. Ете, знам за него што во средно така имаше салмонела и... Да. Немам лично искуство, али познавам дека добиле.